Советот на општина Гевгелија на последната седница донесе одлука за одобрување поднесување на предлог проект „Одржливост и управување со прекогранични водни ресурси“ за учество во првиот повик од ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција. Во рамките на проектот предвидена е регулација на еден дел од коритото на Сува река. Со првиот проект за афирмација на природни и културни вредности во пограничниот регион предвидено е да се уреди туристички локалитет Динќут, кој се наоѓа во непосредна близина на градот и беше прво собиралиште на излетниците. Според поднесената апликација, општина Гевгелија ќе биде водечки партнер во овој проект, а проект партнер ќе биде Агенцијата за економски развој од Банско, Бугарија. Вториот проект, наречен „Волонтери за заштита и борба против шумски пожари и природни катастрофи“, општина Гевгелија ќе го реализира во партнерство со Дирекција на безбедност и пожар, невладина организација „Противпожарни единици и иновации“ и Регионалниот центар за одржлив развој од Гевгелија. Покрај соработката со Грција, значајно е што општина Гевгелија од неодамна ја прошири и со прекогранични општини од Бугарија, со кои заедно реализираа проекти на кои беа одобрени уште 320.000 евра.